Почитувани граѓани, деновиве низ електронските медиуми излегоа непристојни слики од директорот на Кумановската гимназија Гоце Делчев. Експлицитната содржина е навистина запрепастувачка и бара итно да се превземат мерки против него, без разлика што истиот е кадар поставен од градоначалникот Зоран Дамјановски од СДСМ. Целата јавност е загрозена од тоа што го виде. Родителите се во шок и загрижени за своите деца. Каде тие се воспитуваат и кој нив ги образува? Никому не приличи вакво однесување, а најмалку на педагог и човек кој раководи со една образовна установа. Ги повикуваме надлежните државни институции да ги истражат наводите за ваков случај и, доколку се покажат како точни, да спроведат санкции. Ги повикуваме и невладините организации кои ги штитат правата на децата да реагираат на ваквите појави. Надлежниот народен правобранител и првата детска амбасада мора да реагираат кога директор на едно училиште на социјалните мрежи објавува материјали со експлицитни сексуални содржини. Кумановската и целокупната македонска јавност се згрозени и оправдано поставуваат прашања. Што се случува во Кумановската гимназија? Дали овие фотографии и снимки биле испраќани до некого и дали истите стигнале и до учениците во гимназијата? Каква реформа во образованието СДСМ сака да спроведува и дали Кумановската гимназија треба да биде урнек? Јавноста мора да знае. Институциите мора да реагираат. Не смее да се дозволи сомнеж дека со установа која има просветна и педагошка улога раководи човек кој се слика гол и потоа истите слики ги пушта на интернет.